Пред кошаркарите на Сокол е ново тешко гостување, откако во рамки на 17-тото коло на Втората лига ќе се соочат со екипата на Ангели. Ова ќе биде дерби на две екипи кои се израмнети на врвот од табелата и екипи кои го посакуваат првото место. Соколи во претходното коло имаше повеќе од тежок натпревар на домашен терен кој го загуби од Маџари, а пред Штипење сега уште еден тежок натпревар. Овој меч е закажан за во сабота од 15 часот и се игра во спортската сала Независна Македонија во Скопје. Мега Баскет на домашен терен во Прилеп ќе се соочи со тимот на Бутел. Ова ќе биде соочување од средишен дел на табелата, а пак Маџари како голем фаворит на домашен терен ќе игра против вториот тим на МЗТ Скопје. Овие натпревари се играат во сабота. Во недела ланскиот прволигаш Охрид на домашен терен ќе игра со Водно Санс, каде двете екипи силно посакуваат триумф за можен прогрес на табелата. Струмица на домашен терен ја очекува повеќе од тежок натпревар со Црн Дрим, каде Стружани ќе бидат фаворити за триумф, а Струмичани под тежок притисок ќе бараат триумф и позитивен резултат во борбата за опстанок. Во Велес екипата на Борец Баскет ќе се соочи со последно пласираниот Работнички 2018. Во однос на табелата, Ангели, Маџари и Штипски Соколи се израмнети со по 29 бодови.